Почитувани, власта се однесува нехумано со животните. Спротивно на Законот за заштита и благосостојба на животните, животните се измачуваат, живеат во нехумани услови во државни институции. Овие слики кои ги гледате зад мене се направени пред само неколку дена во зоолошката градина во Битола. Од нив може да се види дека животните се сместени во нехумани услови. Дел од животните подлежат на тортура, тоа може да го видиме од фотографиите, од кои се гледа дека дел од нив се гладни, ранети, без едно око или со оштетено крзно, речиси без никаква нега. Лошите услови се фактичка состојба веќе подолг период наназад. 3 години апсолутно ништо не е направено во оваа институција, Зоолошка градина Битола. Ситуацијата е дотолку катастрофална, затоа што Битолската зоолошка градина е полна со животни кои доаѓаат од Скопската зоолошка градина, кои откако ќе бидат испратени таму подлежат на тортура и измачување. За измачувањето на животните од Скопската зоолошка градина треба да поднесе одговорност и директорот Ѓорги Галетановски, кој свесно дозволува престој на животните од Скопската во Битолската зоолошка градина, а при тоа знаејќи ги и условите во кои се наоѓа Битолската зоолошка градина. Условите во Зоо Битола се под сите стандарди. Оваа зоолошка градина не смее да продолжи со работа. Власта веднаш да ја затвори и да не дозволи понатамошна тортура врз животните. Ги повикуваме сите друштва за заштита на животни, заедно со нас, да покренеме меѓународно внимание за оваа установа и да иницираме веднаш оваа установа да се затвори, а животните да се дислоцираат низ европските зоолошки градини, каде што ќе имаат пристоен живот. Ние ќе испратиме и повик и ќе повикаме претставници од ОАЗА, тоа е Светската организација за зоолошки аквариуми, нивни претставници да дојдат директно во Битола за утврдување на состојбата и ќе побараме истата да се затвори, но да има и одговорност. Одговорност мора да има. Ви благодарам за вниманието.